вечер во централното издание на Вистите. Ова се настаните на денот. Тетовската епархија бара решение по законски пат за црквата кај Галата. Градоначалникот на Врапчиште иницијаторите ги нарече криминална група и порача да се обратат по законски пат. Му апелирам до таа криминална група уште еднаш да не се случи ова работа. Власта и опозицијата со нови препукувања. Ова е дел од оној фолклор кој што се подготвува за сеење етничка, верска нетрпеливост. Се што треба да се решава, треба да се решава помеѓу институциите на системот. СДСМ и ВМРО ДПМН заеднички гласаа за законот за бранителите. Вреди ја напушти собраниската седница. Цел ден се пробува да се направат обструкции на дневниот ред. Обезбедувањето на Гаши одредувало како придружбата на спикерот ќе ја помина границата кај Блаце. МВР поднесе дисциплински пријави за 6 лица. Владата избра нов состав на историската комисија со Бугарија. На местото на Драги Ѓоргиев за председател е именуван Ванчо Ѓоргиев. Нема потреба од на тамошно интензивирање, односно зголемување на бројот на средници. Доналд Трамп и Камала Харис се соочија на предизборна дебата. Војната во Украина, економијата и миграцијата меѓу главните теми. The people that came in, they're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. Talk about extreme. Тетовската епархија бара решение по законски пат за црквата кај селото Галата. Градоначалникот на Врапчиште пак по средбата иницијаторите за обновување на храмот ги нарече криминална група и порача да се обратат по законски пат. За премирот Мицкоски, случајот има политичка позадина и е дел од фолклорот кој, како што вели, се подготвувал за сејење на етничка и верска нетрпеливост во земјава. Михајло Бидемлиски. Откако вчера пропадна обидот на групата граѓани кој иницираше обнова на црквата Света Петка во селото Галате за средба, денеска представници на Тетовско-гостиварската епархија се сретнаа со градоначалникот на општина Врапчиште и Сен Шабани. Од епархијата вела дека поддржуваат изнаоѓање на решение по законски пат. Целта на средбата е да се изнајде заедничко мирно законско решение за искушението во село Галате во духот на традиционално добриот меѓуверски соживот во Гостиварско. Градоначалник Кот Шабани пак во изјава за медиумите, во неколку наврати иницијаторите на обновата на црквата ги нарече криминална група, позади која тврди дека не стојат МПЦ и црковниот одбор во селото Галате. Јас како градоначалник на општина Врапчиште му апелирам до таа криминална група уште еднаш да не се случи ова работа. Што има да се обратат официјално, легално? Ние како општина помагаме, тука не се работи за ништо друго освен узурпација и демолација на објектот. По прекинот на работите на терен, вчера тензијата ескалираше откако лицата што иницира обновата на храмот бараа средба со исени кои услови да не се снима со мобилни и тие одбиле. На барање на полицијата, не го напуштеле објектот на општината и двајца биле приведени, а потоа пуштени. МВР апелираше на воздржаност од било какви тензии околу овој настан. Според премиерот Христијан Мицкоски, се работи за изолирани инциденти кои ќе следат и во следниот период. Она што е интересно е што на социјалните медиуми на едно од лицата излегува некои слики кои што го гледат во друштво на политички активни ликови. Ако се земе предвид и политичката провиненција и поддршката на градоначалникот во општина Врапчиште, но и се уште полициската структура која што е во ОВР Гостивар, тогаш многу лесно може да се дојде до заклучокот дека ова е дел од оној фолклор кој што се подготвува за сејење етничка, верска нетрпеливост и обид за дестабилизација. Приведувањето на лицата го осуди екс-министерот за внатрешни и пратеникот СДСМ Оливер Спасовски. Вели дека проблемот треба да се реши во рамки на институциите. Сметам дека се што треба да се решава, треба да се решава помеѓу институциите на системот, дали е тоа Македонската православна црква, Исламската верска заедница, Католичката црква.
Околу случувањата и полициската интервенција при обидот на група граѓани да се обнови црквата Света Петка, жителите на селото Галате вчера се состанали и се оградиле од настанатата ситуација. Вела дека сите несогласувања и проблеми треба да се решаваат на мирен и законски начин, без поттикнување на омраза и тензии. Каков е статусот на објектот на црквата и дали незаконски се изведувале активности, проверува и јавното обвинителство. Владата на затворена седница го промени составот на историската комисија со Бугарија. За нов председател на комисијата назначен е професорот Ванчо Ѓоргиев. За Канал 5 тој вели дека средбите со бугарските историчари ќе продолжат со исто темпо како досега и не гледа потреба за нивно интензивирање. Ивана Стојановска со деталите. Владата го промени целиот состав на македонскиот тим во Комисијата за историски и образовни прашања со Бугарија. На нејзино чело сега ќе биде историчарот Ванчо Ѓоргиев, кој беше член на Комисијата, но си даде оставка пред 3 години со образложение, дека тогаш биле изложени на политички притисоци. Освен Ѓоргиев, во историската комисија се враќа и Александар Литовски, кој беше дел од македонскиот тим од 2018 до 2020, а за нови членови назначени се и историчарот Митко Панов, професорот по историја на филозофски Никола Минов, доцентот на Институтот за историја при УКИМ Сашо Додевски, научниот советник при Институтот за национална историја Димитар Ѓоровски, како и Бесник Емини, виш научен соработник на Институтот за духовно и културно наследство на албанците во Скопје. Во изјава за Канал 5, Ѓоргиев потврдува дека ќе го предводи тимот и вели дека основниот столп околу кој ќе продолжат преговорите е почитување на научните принципи на македонската историографија. Најавува дека средбите ќе продолжат со исто темпо како и досега и дека не гледа потреба за нивно интензивирање. Во почетокот, кога се конституираше комисијата, чинам дека идавме некаде со 4 средби на годишно ниво, а во меѓувреме таа бројка е зголемена, дури до 6 средби годишно. Така што тоа се интензивни средби. Со оглед на материјата која што се расправа и колку е нужно да се подготват и едната и другата страна, средби кои што траат по 2 дена, тоа се исцрпувачки средби, така што мислам дека нема потреба од натамошно интензивирање, односно зголемување на бројот на средбите. Од следната средба меѓу Мешовитата Македонско-Бугарска комисија закажана за идната недела, Ѓоргиев вели дека не треба да се очекува ништо спектакуларно, бидејќи доправа ќе утврдуваат каде заглавиле работите во преговорите со претходниот состав. Во овој момент сигурно дека не треба да се очекува ништо спектакуларно, бидејќи веќе има некаква агенда која што е утврдена од претходниот состав во договор со другата страна. Така што за престојниот состанок, значи не може да се очекува никаква спектакуларност. Ѓоргиев најавува и преразгледување на досега усвоените препораки околу содржината во учебниците што се однесува на цар Самуил, нешто што беше наведено како причина за неговото повлекување од македонскиот тим во 2021-та. Мешовитата Македонско-Бугарска комисија работи активно веќе 6 години. Досега одржаа 31 средба, на кои постигнаа символични резултати. Заедничко чествување на 4 историски личности и 5 препораки за учебниците, а беше формирана како резултат на подпишаниот договор за добрососедство меѓу Македонија и Бугарија. Премиерот Христијан Мицкоски потврди дека на 19 септември ќе отпатува на состанок во Брисел и таму ќе го соопшти владиниот став по однос на уставни измени со одложено дејство. Денеска порача дека за каков било напредок ќе мора да се почека Бугарија да избере политичка влада. Сега е период кога апсолутно не може ништо да се случи во тој процес, бидејќи, како што знаете, имаме период кога во Бугарија ќе се случуваат нови 7-ми поред во последните 3 години предвремени парламентарни избори, да почекаме да се случи таму политичка влада, за да видиме дали постои желба за диалог. Ние сме подготвени да разговараме, сакаме да разговараме и тоа го пренесуваме на нашите соговорници кои што доаѓаат од Брисел. Нема да има промена во принципот за вработување по етнички клуч, вели лидерот на СДСМ Филипче, прашан за укинување на балансерот. Според него, станува збор за предизборна лага од ВМРО-ДПМН. Во меѓувреме, по најавите од министерот за администрација Минчев дека балансерот ќе се применува додека нема ново решение, од коалицијата вреди тврдат дека ќе има нов закон за правична застапеност. Андријана Лазова-Божиновска.
Ветувањето на ВМРО ДПМН и знам за укинување на балансерот е предизборна лага со која добија гласачи на парламентарните избори, изјави лидерот на СДСМ Венко Филипче. Тој не верува дека владината коалиција ќе смени нешто во принципот на вработување по етнички клуч. И според него за ова прашање граѓаните биле изманипулирани и разочарани. Тоа беше дел од една навистина голема лага за време на кампањата, така наречена горда Македонија, во кој што ќе ги кратеа правата и функциите и инструментите кои што ги имаат албанците. Нели со таа силна кампања тие добија огромна подршка и дојдоа на власт. За жал сега, кога луѓето сваќаат вистината, кога тие ги газат сите свои ветувања, луѓето се чувствуваат понижени и разочарени затоа што сваќаат дека биле излажени. Министерот за јавна администрација Горан Минчев викендов за прв пат кажа дека балансерот ќе се применува се додека нема ново законско решение. За укинување рече дека сега не може да се шпекулира, иако е констатирано дека има бројни злоупотреби на етничката припадност при вработувањата. Во овој момент се применува законското решение, се додека нема друго законско решение, на сила останува примената на балансерот согласно законот за вработени во јавниот сектор. Но тоа не значи дека нема да биде предмет на расправа за евентуално укинување на таа алатка балансер. Од коалицијата вреди иако детали не споделуваат. Тврда дека ќе има нов закон за правична застапеност кој ќе воведе ред. И како што велат ќе заврши долгата епоха на политички манипулации кои ги практикувала дуи во минатото. Многу албанци останаа во позиции без дефиниран работен статус и покрај ветувањата дадени низ годините. Овие политики доведоа до губење на надежта и масовно иселување на нашите млади. Коалицијата Влен наместо балансер ќе воведе нов закон за правична и адекватна застапеност кој ќе гарантира целосна еднаквост на сите етнички заедници, велат од вреди. Се уште не е познато кога ќе биде поднесен законот и дали има договор во владината коалиција. Со оглед на разидувањето околу ова прашање во изминатиот период помеѓу вреди и знам, откако Минчев ја промени пресметката во која сега влегува само резидентното население во земјава. Во меѓувреме дали вработувањето по етничка основа е уставно, ќе расправаат уставните судии на седница закажана за следната среда. Продолжуваме со домашни теми. До крајот на неделава треба да биде готова есенската потрошувачка кошничка во која ќе се најдат стотина основни прехранбени производи. Од владата дополнително најавуваат предновогодишна и пролетна кошничка со кои, како што велат, очекуваат да се ублажи ценовниот шок за граѓаните. Деталите од Сандра Спасовска. До петок треба да биде готова есенската потрошувачка кошничка во која ќе се најдат стотина основни прехранбени производи. Од Министерството за економија велат формирана е работна група која треба да направи симулација за ограничување или на цените или на маржите на овие производи. Оттаму додаваа дека во следните денови ќе се прават пресметки за намалување на маржите на 5, 10 или 15% на трговијата на мало или замрзнување на цените на одредено ниво. Предлогот и симулацијата на оваа есенска потрошувачка кошничка ќе биде доставена до владата на следната владина седница и ќе донесеме одлука за намалување на цените. Оваа есенска кошница во наредниот период ќе продолжи да се применува во вид на божикна, рамазанска, великденска потрошувачка кошничка со измени на листата на производи кои ќе бидат опфатени во зависност од периодот во кој се применува. Велат од Министерството за економија дека владата планира преку пакет мерки да го ублажи ценовниот шок за граѓаните. Денеска најави и премиерот Христијан Мицкоски, кој рече дека иако полека, но сигурно цените се стабилизирале, а тоа го покажале и последните податоци на статистика, сепак во периодот кој следи ќе се прават анализи и оние производи кои се најкупувани од страна на граѓаните ќе се најдат на листите во кошничките. Предновогодишна кошничка, есенска кошничка во која што ќе има својевиден вид на производи кои што се најупотребувани во тој период од годината, ќе имаме пролетна, ќе го следиме процесот и нема да дозволиме да ни се случи повторно висока стапка на инфлација со што ќе се влие негативно на стандардот на граѓаните. Дополнително на 28 септември треба да почне да се применува и законот за забрана на нефер трговски практики со кои се ограничуваат профитните маржи и се очекува над 2500 производи да се продаваат по пониски цени. И од владата и од Министерството за економија велат законот останува на сила, но доколку како влада добијат официјално барање од Стопанската комора за одреден период за прилагодување,
тогаш премиерот Мицковски вели спремни се да излезат во пресрет на стопанството. Со масовното иселување од државата се појавуваат вишок на наставници, вели министерката Весна Јаневска. Најавува системско решение за тие да останат дел од образовниот процес, односно да станат дел од останатите просветни институции во земјава. Деталите од Маја Стојановска. Масовното иселување на населението доведува до вишок на наставници, стручен кадар кој преку едносменско работење, подолг престој во училиштата и нивно пренасочување во други образовни институции, ќе остане во образовниот процес, смета министерката за образование Весна Јаневска. Преку оваа стратегија, таа вели дека освен што ќе биде искористен целокупниот фонд на наставници за учениците да се стекнуваат со повеќе општествено корисни знаења, ќе се подполни недостатокот на човечки капацитети во останати образовни институции. Наставникот што е вишок ќе продолжи да работи во втората половина на денот според програмата на училиштата кој опфаќа многу додатни предмети, изборни, вон наставни активности, други наставни активности, работа со деца кои имаат потешкоти и учење, работа со талентирани деца, дополнителна настава, додатна настава, обштествено корисни работи. Дека демографските промени во земјава влијаат негативно врз образованието, согласна и представничката на УНИЦЕ во земјава Лесли Милер, потенцирајќи ги последните анализи на ПИСА, кои покажуваат дека над две третини од учениците имаат лоши резултати во читање, математика и науки, како и дека македонските ученици имаат 900 часови поминати во учење помалку од просекот. Таа смета дека е клучно да се направи реорганизација на ресурсите во образованието, согласно моменталната демографска состојба во државата. The aim is to improve the quality. Има многу можности за подобрување на ситуацијата со подобро користење на постоечките ресурси на земјата и во рамките на општините. И со заедничко работење можеме да обезбедиме секое дете без разлика каде живе, дали во урбана средина и во големи оди во големо училиште или во училиште со неколку ученици, да имаат сите деца исти можности за квалитетно образование. Од Министерството за образование и наука најавија дека преку проектот оптимизација на училиштата ќе се заложат во училиштата каде има десетина ученици да се припојат во централните училишта. Целта, како што нагласи од Министерството, учениците да се социализираат и да се сместат во подобри услови, но и да се намалат трошуците за одржување на училишта, кои немаат ефект врз образованието. Само вистина во продолжение на канал 5. Останете со нашата програма.